Центарот за култура Бели Мугри оваа година имаше учество со представата Проситба од Антон Павлович Чехов во адаптација режија на Трајче Георгиев. На фестивалот во Народното читалиште Свети Свети Кирил и Методи 1924 во Софија, Бугарија, кој што траеше фестивалот 31 март до 2 април. И еве, ние игравме вчера на 2 април и од таму се вративме со три награди на кои сме навистина среќни и затоа сакавме ова да го споделиме со вас. Едната награда е за најдобра режија на Трајче Георгиев, втората награда е за најдобар женски лик на Марија Георгиева и секако гран прито го понесовме, односно си го донесовме дома во Кочани во Центарот за култура Бели Мугри. Почитуван Степан Степанич, ја дојдох кај вас да потражам раката на вашата керка, Наталија Степановна. Боже! Боже! Боже, Иван Василевич! Ај достигши на шока, шо не те чунку, мамо! Чест ми е да ја потражам? Господи! Нема шанси да не се заљубе, ама јас се заљубих у тебе, нема она да се заљубе. Сигурно се љуби на души, ој так да е гнам. Оваа представа е правена минатата година во продукција нели на Центарот за култура во режија на Трајче Георгиев, каде што играат Тодор Георгиев, Александар Арсов и Марија Георгиева. Заедно ја сработија представата и имаше учество и на минато годишниот драмски матерски фестивал во Кочани, каде што и така и таму собравме две награди, тоа е за главната женска улога Марија Георгиева ја зема и Александар Арсов за машката улога. Оттаму веќе всушност тргна да тече представата, тргна незиното живеење. Оваа соработка со Народното читалиште во Софија излезе сосема случајно, како што ни раскажуваше тамошниот организатор дека всушност не е нашол по интернет и решил да не покани да учествуваме на овој фестивал. Ние со задоволство ја прифативме поканата и на тој начин сега имаме една успешна соработка, се надеваме дека и тие ќе дојдат да учествуваат на нашиот драмски матерски фестивал, па и на некои други настани кои што ние ги организираме во нашиот град. И да се пофалам исто така дека наградата всушност, освен пехарите, плакетите и медалите кои што ги добивме, наградата е до крајот на мај месец да се организираме заедно ние и се разбира театарот во Бугарија, зависно од слободните термини нели на актерите и нивната работа таму, да се организираме и тие имаат учество да играат во театарот Солз и Смеја, во професионалниот театар Солз и Смеја кој што се наоѓа во центарот на Софија. Мислам дека вакво нешто, па да не речам некаде околу 70% од професионалните актери го нема доживеа на тоа, да отидат на еден фестивал и веднаш потоа да продолжи соработката, односно нивното живеење, вака да бидат поканети да земат учество на еден професионален театар, да имаат учество во еден професионален театар во Софија. Целиот се тресам како лисо, еце. Абе ше има брска, важно е да се решеш. Ако човек многу се туфка, чека некој идеал или права љубов, никош нема да се ожени. Абе Наталија Степановна, одлична домакинка, згодна е, учена е. Ми треба повеќе, што ми треба? Осекеш ли? Ајде осетете. Сјами гора тушите. Абе да не се жена, бе не бива, бе. Како прво више имам 35 години. Тоа се така се рече критични години. Као второ, треба ме среден живот. Имам мана на срцу. Секој се страшно возбудувам. Абе најлошо ми е со спањето. Само што ќе легле, нешто ќе ме акне бубрего. Одма после мину рамото и на крај се рачу глава. Одма станувам и имам како нормален. Само шо ке стане, ке ми се смире. Пак ја одеки силе. Само шо ке легам, пак ја нахте нешто.
добре. Ага. И така до 20 пат. Леле! Леле, леле, леле! Па ти си бил! А татко ми, татко ми, знаеш ли, що ми вика? Вика, оди таму, дойде еден траговец по стока! Абе, добър ден, Иван Василевич! Добър ден, почитувана Наталия Степановна! Ще извиняваш, ама каша съм опреснилка, що не съм дотерана, ама чиста е ме грашък за сушение. Седни си, седни си, седни си. Хей, панче. Що толкова дълго те нема, а? Ако сакаш да стана да апнеш нещо, а? Не, пал, само шо ядох. Ай, добро, парно. На вас ви е познато дека я още отдавна имам честа да познавам вашата фамилия. Тетка ми таа ще умре и лезинио маш, от кой какво се знаете. Я го наследих имањето, за каквато си имале голема почест према вашия татко и ваша покойна майка. Фамилията Ломови и фамилията Чубукови, от за каквато са живеяли у приятелски, а може да се рече у роднински връзки. Како шо знаете, моите земја се наоѓа одма до вашата. Моите воловски ливади се граничат со вашата брезова шума. Чекай! Ей, аз се извинявам, шо ке те прекинам, ама ти викаш, моите воловски ливади. Е, шо, тие твои ли се бе, а? Да. Ама шо збореш? Абе, воловските ливади се наши, не твои. Не, мој се почитува на Наталия Степановна, мој. Ау, па тоа за мене е новост. Е, одека бе они твои? Е, како одека? Я думам за оние воловски ливади, шо како клин се мушкат помеѓу вашата брезова шума и загорена така. Па да, бе, да, па тоа се наши ливади, бе, Иванич. Не, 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 наши, мој се почитува на Наталия Степановна, мој. Бог да чува и да бране. Е, от кога се бе они твои? Е, како, от кога? От кога знам за мене, ти си кой пат се биле мој? Е, за тоа малко ке почекаш! Ама, почитувана Наталия Степановна, ке ви покажам црно на бело. Точно е тоа дека тие ливади некош са биле спорни. Ама сега, на сите е ясно дека тие ливади се мои, а? И тука, нема зашо да се разправам.
Ите се. Бабата на мојата тетка ги е да делат ели вади на саланите на делото на вашиот татко, заради тоа шо вие печеле цигли. Саланите од делото на вашиот татко се инкурсирали ти ели вади 40 години, па се навикнали да си ги сметат за своји. Арно, ама кога искочил закон... Абе, уопште не е така како шо кажуваш ти! И мојот дедо, и мојот прадедо се сметале дека нивната земја стига до загорената кал! А шо значи тоа, бе, а? Тоа значи дека волоските ливади се наши! И не ми е јасно шо има да се расправаме! Еди црно на бело почитувано Наталија Стапановна. Не, не! Ти или се забракаваш со мене, или там си играеш! Абе, од дека на дека! Држи ме земјата скоро 300 години и одендашка викат ми дека таа земја не е наша! А, да простеш, Иван Василевич, ама ја не можам да се поверувам на моите уши! Абе, не! Не ми е наведен за тие ливади! Тоа се 2-3 декара земја и вредат некои таму 300 рубли! Ама мене, мене тоа шо ме лакаш ме вреѓа! Абе, абе, како ти шо сакаш, ама ја лаган не поднатам! Овие тројца актери вчера од професорот Грчев, кој што всушност е член на жирито, јасно и гласно и отворено, им понуди на сите тројца во септември да се појават на надвис во неговата класа. Дека тој со задоволство сака да бидат тие негови ученици, негови студенти. Истото им го реков и на па да ги речам моите ученици од драмското студио, дека вакво нешто ни еден љубител на театарот кој што сака да се занимава со актерска игра не добил таква отворена понуда. Бевме сите изненадени, бевме сите фрапирани едноставно од сите нивни пофалби. Исто така член на жирито беше и директорот на Народниот театар Иван Вазов од Софија. Така да тоа беа многу еминентни личности во склопот на жирито и ние добивме многу големи пофалби. За работата на Трајче Георгиев, дека знае како да работи со млади деца, како да ги насочи кон актерската експликација, како да ги доведе до максимум и до минимум работите на еден актер и секако до работата на пантомимата. Јас нормално тогаш кажав дека всушност Трајче Георгиев е магистар по пантомима и тоа е очигледно, нели, кога сака да работи со вакви млади и талентирани деца, дека може да излезе, да изведе и изнесе максимум од нив. Леле, да не ми ово страшно срце бие на срцето, друго ја че ке правам, о, мобет, о, болоските ли вади се, мој само тоа да знаш, мој да, мој, Маши се, сине Волоски, ти ли вади, маши се. Почитуван Степан Степанич, ама бабата на мојата тетка ги е да дела тие ли вади на саланите на вашиот дедо заради тоа шо вие печелят цегли. Е, ама они се ги користили тие ли вади 40 години, па се навекнали да се ги сметат за свој. Ама кога е скочил закон? Чекай, мамо, чекай, седите, седите. Абе ти... Изгледа забраваш дека селаните не си плакале на твојата баба и затоа тогава и ливадите са биле спорни. Ама сега и врапчинијата знаа дека тие ливади се наши, бе. Тоа значи дека ти не си го видел плаво, разбираш. Ми докажам дека ливадите се мои! Абе нема да ми докажеш! Не, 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 те ми докажам дека се мои! Добро, бе, човек, добро. Абе зашо толку викаш мајка му стара? Земи. Бе, ја туѓо неќам, ама и мојто не го давам. А ти, ако више си решил да ги оспоруваш моите ливади, абе ја порно ќе ги давам на селаните, колку на тебе да ти ги давам. Кој ти бе даде право на тебе, ти, да подарваш туѓа земја? Абе ја, плаво мало, знам дали сам управо или не сам управо. Како право ја не сам намикте на мене, кој со таков тон да ми се обрека. Абе ја сам два пати постар од тебе, и не ми много паламуди, разбираш? Разбираш! Добро бе, вие мене забдали ме сметата, још од озгори мај там си играете со мене, а? Моите ли вади викате дека се баши и од озгори не се сакате, вие јас од вас човечки да се понашам. Извини, Степан Степанич, ама добрите комши не се понаша така. Ама ти, ти не си комши, ти си здрупатор! Што е чаре ти? Тате, ама да си ги изпратил, но зашите на ливадата!
Абе, можеш да поднесеш тужба на сите да кои ти работи, разбираш? Можеш, можеш! Можеш, можеш! Абе, знам те, а тебе! Ето, ай, чека се нещо да се судиш на кои ти работи, разбираш? Да се судиш! Камка да ти у кръвта! У кръвта! Цялата твоя фамилия бяха такви! Капкачи! Капкачи! Айде, бе, сега пък ми е напредвати фамилията! У фамилията Ломови сите са били честни и никой не е отдълнасъл за такви ми ти работи, како чека ти! О, твоята фамилия, па сите са били штракта си! Сите, сите, сите! Трето ти пьевица! Шнокачия! Детка ти помата, избега суна архитектите, кими ти работи, разбираш? Горещина! А майка ти бе, майка ти беше къпана! О, татко ти пак, едно конскрилище, що беше! Ай, мамо, ще на ухата смия! А детка ти, детка ти, една пазарачка! Чакай ми, майка! О, леле, вие Степан Степанич, шо сте еден лъжач, таков никъде нема, е! О, леле, о! Леле, дека ми шиши, дека ми шиши, дека ми шиши, дека ми шиши! Абе, ти, ти си пак на сник, дваличен и злобен човек, разбираш! Леле, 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 дека брата, дека ти се... Абе, и злобен, Надор, и виша ми по право да не си ми поминал! Јас сум Марија Георгиева, во представата Просидба ја играм улогата на Наталија Степановна на фестивалот во Софија. На прв пат настапуваме на овој фестивал со нашата група од Драмското студио ВОДО и како за прв пат, како учесници на овој фестивал, се јас и нашата екипа се здобивме со големи награди. Јас ја добив наградата за главна женска улога, додека заедно со групата, односно целата представа, ја добивме и главната награда, односно Гран Прито на фестивалот. Јас сум многу задоволна затоа што се здобив со една ваква голема награда која многу ми значи. Да шо тебе за жена да те траше, разбираш? За жена да ме траше! Шо? Шо да прави? Абе, пошел тебе за жена да те траше, разбира. Да ме траше? Мене да ме траше? Абе, да. Па шо не ми го кажа тоа, барано бе? Абе, за кой се пропасал, разбираш? Върни го! Върни го! Кога да върна? Леле, леле, шо ти е? Леле, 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 лошо ми е. Какво? Е, е, ау, шо ти е? Върни го! Стай! Чувака ме, чувака ме, пусти! Изпадиме го, а ти! Абе, не ја, бе! Не ја, туку ти! Аааа! Ще се лясна за секли това! Ама и трети го таму! И сама преси моментно него! Секоја нова награда за мене многу значи и ми дава голема самодоверба за тоа што го правам, бидејќи желбата за глума кај мене е огромна. Исто така, многу сум задоволна од позитивните критики кои што ги здобив од жирито таму во Бугарија, во Софија, и запознав многу луѓе, многу добри луѓе кои што многу љубезно не прими и не пречекаа на тој фестивал, сме многу задоволни. Срцето ми чука ненормално. Мојте ми бади. Две очи ми се затварат. Мој се, мој се. Ај, хајде се седиме. Ај, хајде се седиме. Не бе ни управ. Не. Ама на мене не ми е до ти ли бади. На мене ми е до принцип. Па да, па така си е. Абе, ај да правиме обед за нешто друго, а? Леле, вчера каков дош са върнал, майка! Знаш ли, окей? Не знам кога се си. Работата от тоа, шо ја имам докази. Значи, бабата на мојата тетка ги е дадела тия ливади на селаните на делото на вашиот тако. Доста, не! Доста са тоа, ти! Не знам от дега да почнем се. Абе, кога ќе ваш на лопар?
те да се прша маца со женењето, па сакам додам на тетреби. Оу, брат! Шо? Ама ти знаеш ли шо се деси? Шо биде? Мојо мурджо, кој шо го знае, почна да криве. Ле, ле, штеки! А за шо? За шо бе криве, не? Абе, не знам. Сигурно, не, сигурно се шинало негде ногата или некои вуци са го докачили. А най-добро куче, най-добро куче, за парите ич моя бед да не ти правим. Ага, на Миронов му дадох 500 евра. Ау, ау, па преплатил си го Иван Василевич. Е, ама са такво добро куче, тоа е ефтино. Абе, татко ми, татко ми за него ми очапо даде 250 евра. Та чапо е дека-дека половар од Мурджо сега. Чекай. Чапо половар од Мурджо? Да. Абе, ше ме на вас, чапо половар од Мурджо? Па фала Богу, дека е половар ми Иванч. Пујте си га, мај тапо! Абе, како случија си ти, бе? Абе, ти не знаеш ти да јас, бе! Абе, абе, седмо мешче, балка зелена! Дале! Е, не ме ми стана лоша сега! Мене, полоше! Ай, не! Шла се мене да срекам!